рекоа дека нема нешто, ама ево, ѕвоне на телефон моментално, ќе ми се треси рака од нервоза. Ме чека да ѕвони, ако не е срам. Је, је, је. Дечко, име, презиме, кај ош и шо очекуваш од овај пат? Јас мислам Малта сите ќе. Не сам од тука, не знам ништо. Не, не, ве молам, ве молам, вака почви секој влог. Јас сум Владимир Велјановски, доктор по анестезија и интензивно лекување. Одиме за Чешка, до Брно, дали ќе стигнеме, сад ние двајца сигурно. Овдека ни двајца има, не знаеме дали ќе стигнеме. Ај, повели, брат, представи се. Павловски, невработен, оиме негде, не знаеме каде, ќе видиме до последен момент, ама убаво ќе си поминиме. Ето, битно. Алкохолче, ова, она. Ајде, поздрав од нас двајца. И Михаил Рубинов. Уште не знаеме. Земете си ги овие. Не знаеме дали ќе оиме, ево, стендбај. Не знаеме уште дали. За Малта или за Франција или Италија. После како ми викаше Мичо, да си купиме оние рандом флајт што се изгледа такво ќе имаме денеска. Леле, тоа, леле. Тоа со оние мејлови, пуштаат тикети, не знам, и на крај стигнав со Накратко, нашиве дечки купиле карти за лет од Скопје Братислава, ама имале проблем со чекирање. Поради тоа што, според политиката на Визер, тие за секој лет може да продаат повеќе карти отколку што имаат седишта на авионот и им дават предност на тие што доплатиле за седиште. Абе, ајде, простум ќе седите. Има исто време, уште 12 минути таман. А има место? Чекаме тоа. Ако не се појават овие, ќе седете. Што дава никој не. А уште колку места има? Па не, не. Број ги се, ајде. Ево сме овде, ми рекоа дека немат место, ама ево, ѕвоне на телефон моментално, за да каже дека фалет патници и ги чекат да дојдат. Значи, ево, ова се дешава пред наши очи. Само што ни рече жена дека нема место на летов, а ги чекат патници, имат патници што не се дојдени уште. Ево така. Ево е женава. Че ми се треси рака од нервоза. Ама ти имам ќе дојде ти таму. Значи, ова само Македонија се дешава. Ево е женава ѕвони, ако не е срам. Ево, последен повик, значи последен повик, само што ни рече дека немат место. Ево. Се слушат на спикер, значи ги бараат луѓево, не се дојдени. Ево, викат едно место дека има. О, Господе! Добро е. Поминав. Ајде, ајде, ајде. Ајде, ајде. Ајде, бе! Ајде! Јес! Ајде! Браво! Тоа е тоа! Тројца бевме, уште две имаше. Две задачи. Господе, добро. Последните две карти. Џупската ѕвезда од Мичо проработи и Юнајтед води 2-0. Опа, ево сме, добро. О, Мичо! Поздрав свима, људи. Муѓа, луѓе. Шо гледате, многу сме расположени. Уште Адамче да го најме. Уште да најме шоферот сега. Ево сме на аеродром. Мичо, онде ќе се возиш ако немаше место. Страв ме пак. Ево, брат, ама. Абе, како беше? Здраво, здраво, брат. Андреј. Абе? Андреј. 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 No, Андреј. Ахој. А, окей. It's like hi, you know? А, hi. Yeah, so I'm Adam. Nice to meet you. Антисоцијал клуб е, брато. Ајде, тај вам за. И ако не можеш да заспиш, гушни си го веќе. Ево сме сите. Ма мислам дека редно е да шпијам, зашто за 5 сати треба да спам. Не, бе, брат, зашто за 5 сати? Не мора за 5. Дечки, јас утре, бро, ви кажувам, јадам и пијам. Ништо така се прави. Ево, докторов за шо е дојден. Е. На камера. Не пегла. О, да си бајли древенцо овде. Ево сме. Останав од сабајле. Ова е дневна. Овде Владимир in his natural habitat. Ајде. How to watch TV. Ево овде некоја трпезарија, терасиче. Овде имат WC за туширање. Овде уште едно животно има. Ова е кујна. Ево, ова е истиот ходникот кај што дојдовме. Ова е друго WC овдека. Вау. Е, мојава соба сум ичо. Јас си постелив овдека се. И поздрав, дечки, ево сме излегли од станов. Ево го Рувин. Поздрав, снима луѓе. Одиме да се качиме на трамвај, на нешто, на шо? Нека сметам се. И одиме да се шишам. Ево сме. Точно 11 часот, касниме моментално колку? Јас веќе 16 минути каснам наверно. Брат, сега не ме примисли. Штета, ќе му речам, дојден сум од странство овдека и бутнавме терминот. Пари и ојме нагоре. Така. Ојме да мениме. И еве ќе се најдеме со братот. И ојме нагоре да се најдеме со братот. Тоа го вели. Е, папага. Повторно брат. Ево сме пак во центар кај што бевме вчера, кај што јадевме КФЦ. Ево овој волов дојде. Филип си викаше, валјда. Ево сме во некој студентско бифе. Веројатно овде да јадеме со господин Рубиновиќ. И други не се долго, сега ќе дојде, само да земеме задине. Кради стол. Катастрофа, човек. Ево сме. Се настегавме. Сега овие сакаат да пијат сега мало бира, мало бире. Нешто да дрмнат. Ево, на здравје, вистина, вистина, вистина. И, брат, како можам да ти речам два збора, ко повисока е две глави мене. Пример ти дајам. Не е таа висока, туку ти си низок. Извини, продолжи. Пример ти дајам. Како јас, брат, мене страв ќе ми е, значи јас се чувствувам ко инфериорно. Ојме накај катедралава и сега овде има некои вештери. Има некои вештери, брат, не ми е јасно. Не ми е јасно. Ево ги. Знаеш да летат? Што мислиш? На стапот. Мислам дека мој. Господе Боже. Ево сме. Не, браво. Се викат кај нас во Лопстеро? Ау, не знам, Рафи. Не. Нема, нема друго кај нас. Јастреб бе. Не, а, не. Ау, на камера. Ау. Јастреб е птица. Пица, да бе, пица. Птица. Јастреб рече, брато, феј. Ау, како мислиш си, од рак на јастреб дојде. Ево сме. Јас сум спремен. Колегите се исто така спремни. Чекај, чекај, ево да ме видиш. И ево, уште едниот колега е спремен. Па ти го облеквиме, излегвиме одма сега. Поздрав свима луѓе. Утре со овде. И ојме сега во, кај ојме? Владов. Во Билја. Десно, ојме десно. Ево сега да видиме. Снимаме, да влеземе во Утопија, си викат место. Утопија. Дај, дај, ќе не пушти. Кој има се? Ево ги нашите браќа. Па, опа, полека, држи го стапот цврсто. Цврсто стапот држи го. Значи, за стапот цврсто да се фатиш. Рубиновиќ. О, има силна мура. Да. Чајнс. Ојме in disco! Уу! Ама диското е овдека сега, не ми. Да, ние сме диското. Диското идат кај нас. Сега ќе Феноменално, само на Памет опиени, срце трезно остае, остае. Ево, Мичо вели дека овде имало Шкодино. Дека нема да си може да си ја најде својата. Овие сега во, не знам, во Јип. Валјда е маркет, ресторан, нешто 300 глупости. Фекам со камера да си ве мисле дека сум не знам. О, на сега е култура, да? Да. Си ве мисле некој фаци сме за си со прекурет век биме. Логички. Логички. Кој ќе чекате ред, во Чешка ред да чекаме. Во Македонија ние не чекаме ред, не овде. А, ојме сега горе. Ah, thank you. I'm gonna record his ass. Точно е 7 часот и 9 минути. Сите сме нафукани. Настегани сме сите. Така се настега, бе? Еве, вол еден. Се настегавме сите, сега братов не носи дома. На брзина правиме. Па, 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 па. Ево сме, не знам колку се гледам, валјда овде малце, после нема се гледам. Ојме во некоја силна журка на нешо. А тој идиотот што го запали она внатре ове. Ево сме. Не знам што се дешават. Битно има. Не се гледа. Ојме? We ready? Or you look? Океј. Ојме, видиме што се дешават. Just say it, say it now, say it. Ја сакам Македонија. The best memories. I just wanna let it go for the night. Ајде, господине. Одлично си поминавме, јас сум го пристапувал моето искажување на Чест и час. Владимир. Чест и час, Македонија. Ако може да се искажете. Сем Владимир, сем чест. Сем Владимир. Да. Добро беше. Јако денцање играње. Добро играње, Чешка е многу јака, добра. Добро. Не да спиеме. О, нов ден, нова среќа. Сите се подолги, само древет се покуси. И ојме сега до маркет, че нешто да земеме, центар да купиме магнети, глупости. И после вечер ојме на боулинг. И после ојме на билјард, на нешто така. Градов убав е, овде во све. Кувајте, краљеви, бевме досега куглање, тоа правевме мојде куглање, беше ако и сега ќе одиме на, и сега ќе одиме на Пикадо. Опа. Ау! Ау! Може. Ова втор пат ти е, втор пат е флешбек. Абе, брат, да сакаш да ти поможам? Не, брат, уживај. Уи, Рамбој. Ова, напуцан си ти од стегање на ранецот. Ти поможам, сакаш? Не, бе, уживај. Чекај. Имаат малце трема од камерата. Да, искрено. Брадата, брадата! Поздрав свима, људи, ево нас у Братислава. Океј, ајде. Се раскусуриме. Не, океј, тоа што дадов. Да. Ја и мој Боби ходамо сад у молу. Ходамо ја и мој Боби у молу. Ходамо и ќе едва чекамо да уџемо у Зара. Се почастивме по една јакна од шукавец. Одиме да ги најдеме другиве сега и дојме за 5:05, 5:10. Добро, пет. Је, је, је. Да љуби помаранџе, о, о, о. И ево сме се сретавме. Сите сме тука. Држи малце, снимај, брат. Сакам да му честитам на Мичо за неговиот поклон за роден ден. Каква Неговата јакна. Па, после еден месец стигна, па кога си. Брат, беше кога ми вика нарачката требаше да стигне. Нарачката. Од кога? Дојде, а, брат, на роден ден. Прави. Абе, среќен роден ден, ќе ти дојде пак за две-три недели. Кога ти беше роден ден? 7 април. Еден месец. Олеле! Ај, на пијачка, бујро. Добро.